Планинарско-спортскиот клуб Бистра од Гостивар викендов што измина по 28 пат го организираше маршот Аџина река. Патеката е долга 26 километри, стартува од Торбешки мост, а завршува кај планинарскиот дом на клубот Шарски води, каде учесниците го заокружуваат настанот со заеднички ручек. Највисоката точка на искачување е на 2063 метри надморска висина, по изминати 11,5 километри. Во маршот се вклучија бројни влюбеници во природата и планинарењето од Гостивар и од други градови, кои имаа можност да уживаат во преубави гледки и чист воздух. Од клубот домаќин се задоволни како поминал маршот, од временските услови, а особено од позитивната енергија пренесена меѓу учесниците. Тргнува од пред Срезимир, Торбешки мост, се вика местото, локацијата, преку еден убав предел на борова шума до реката Кадис, Чафа е Кадис, каде што се искачуваме на Зенделбек, на еден предел со многу бачила, па се до Превлакот, до Горно Еловце и до Долно Еловце. Поретежно во Долно Еловце даваме ручек, но бидејќи препораката беше на отворено, до 6 луѓе на маса, така и сега бевме во Горно Еловце. И одлично нешто чувство што ќе видиш луѓе кои се гледате вака на висина, што викаме од планина, ако не или на Фейсбук, ќе видиш какви убави низ каков предел поминува со дивина, со диви кози, со други животни кои ги гледаш, просто ги гледаш. Преку настаните како маршот Аџина река се потврдува единствената моќ на природата и нераскинливата врска што човекот ја има со неа. Соживувањето со природните убавини и величествените предели ќе биде тема во емисијата Приказни од Гостивар со соговорникот Велимир Ѓорѓевски, председател на Планинарско-спортскиот клуб Бистра. Премиерата ќе се емитува утре вечер во 21 часот.